ВМРО ДПМНЕ и јас лично ќе го подржиме законот за минимална плата, но заборавивте да кажете кога кажувавте дека континуирано вие ги зголемувате платите, заборавивте да кажете дека континуирано ги зголемуваат и трошоците на живот, односно на Македонија, и се заканува галопирачка инфлација. Порастот на индексите на трошоците на живот во јануари 2022 година во споредба само со претходниот месец е забележан драска и кафето, чајот, какаото за 4,3%, рибата 3,5%, свежо овоше 3,4%, прехранбени производи 2,5%. Работодавачите може да се изјаснат дали ќе го земаат по овој закон тој надоместок или ќе се одлучат за законот за субвенционирање на повисоки плати. Сметам дека на вистина овој закон, вака како што се нуди, е на вистина одличен текст со кој што и закон со кој што ние ќе го подигнеме и ќе им помогнеме на најранливите, мислам, категории, на тоа се работниците.